Започнуваат вестите на канал 8. Добар ден. Дали Кочанската локална самоуправа дала пари од буџетот за спортската манифестација Отворена забавна фудбалска школа, што годинава воопшто не се одража? Изнесените податоци во извештајот за програмата за спорт на Општина Кочани за минатата година на седницата на Советот ја отворија дилемата што доправа треба да се расчистува. 110.000 денари биле побарани минатата година од Општина Кочани како подршка за организирање на традиционалната манифестација Отворена забавна фудбалска школа, во која вообичаено се вклучени најмладите од сите општински основни училишта. Подршката била одобрена и според финансиските показатели, известна сума пари биле исплатени. До овде нема ништо необично во постапката, затоа што таква финансиска помош со општински пари имало и во претходните години. Проблем представува фактот што споменатата спортска манифестација лани воопшто не се одржала, па прашање е зашто биле дадени парите. Ова беше една од дилемите на седницата на Советот на Општина Кочани, што ја изнесе советникот Сашко Стефановски. Подршка за проект од областта на спортот, кој ќе придонесе за подигање на спортот и спортската култура во Општината на повисоко ниво, е дадена на проектот Open Fun Football, во кој учествуваа повеќе од 190 ученици и десетина ментори, воведувајќи ги немалите во спортот на фудбалот. Дали на вистина парите се потрошени за таа намена, дали се може би пренаменети или е нешто друго во прашање? Одговор на прашањето на советникот Стефановски стигна од секторот за финансии на локалната самоуправа. На Open Fun Football има исплатено 64.000 денари. Меѓутоа, може би ако се ставени таму дека се 110, може би нешто превози, може би е платено у друго што јас моментално не го нос. Меѓутоа, директно на исплатени средства се 64.000. До сега беше за рубриката верувале или не, сега сме уфата Моргана веки. Ово е врв, а знаете ли зошто? Затоа што оваа манифестација за која што збориме воопшто не е одржана. 2014 година. Побарани са пари 110.000, значи било во план да се одржи. И пази, дава извештај дека учествувале 190 деца и 10 наставници. А манифестацијата не е одржана 2014. Дополнување на претходниот одговор повторно имаше од секторот за финансии. Еве, Отворена забавна школа. Први месец 2014, на 23. први се исплатени. Може би се однесуват за 2013 што не били исплатени. Ово може би што велите, може би, јас ќе ви кажам дека не е може би. За да се одржи школата, унапред се уплаќа износот, за да ви дозволат, оти не го организираме само ние тука во Општината. Разбирате ли? Значи прво се дадат средствата, па после се организира. И покрај забелешките на советникот Стефановски, извештајот за програмата за подршка на спортот за 2014 година беше ставен на гласање. Но тоа не помина без критика. После вакви изречени работи, да ни ставите извештај на гласање, навистина не е во ред. Јас барам да го повлечеме извештајот, бидејќи има работи во извештајот за кој што ние треба да дадеме одобрение, а се немат ни случаен. Ако може уште сега да се реши, значи да даваме пауза од 15 минути да ги повикаме службите кои ги имат изговорено, бидејќи не се тука присутни. Ако па имате намера да го повлечеме и да го дадеме на другата седница, може така. Добре, благодарам. Еве, има предлог да го повлечеме за наредна седница. Двата предлога од координаторите на советничките групи беа прифатени и извештајот за програмата за спорт за 2014 беше повлечен. Ке се разгледува на наредната седница, кога ќе треба да се добие појасна слика за дилемите што тој ги предизвика меѓу советниците. Наредната недела треба да започне расчистувањето на земјените канали за наводнување на површините што се планирани да се засеат со ориз. Ветувањето за ова беше дадено на седницата на Советот, на која беше побарано водостопанското предпријатие да се погрижи и за одводнувањето на нивите што се уште се под вода. Годинава навреме е обезбедена потребната механизација за чистење на земјените вади кај земјоделските површини што треба да се засеат со ориз. Активностите ќе започнат идната недела, што треба да им обезбеди на земјоделците доволно време да ги подготват нивите за предстојната сеидба, беше речено на седницата на Советот, на која како точка на дневен ред се најде информацијата за управувањето со браните во регионот.
Сепак, наместо навременото наводнување, меѓу советниците, многу поголема беше дилемата дали ќе се обезбеди нивите да бидат суви, за да може да влезе земеделската механизација. Дали полето ќе биде одводнето, имајќи во предвид, еве денеска е 13 март, оптимален рок за пуштање на вода за новата седмена сезона е 5-10 април, дали ќе се стаса воопшто или уште една неуспешна жетва. Намерно говорам жетва, бидејќи ако се идва да заврши во до крајот на мај, почетокот на јуни, значи жетвата повторно ќе биде неуспешна. Одводнување на оризовите полиња, меѓутоа со посебен акцент на одводнување на полињата што се планираат за крско да се сејат, затоа што сме сведоци дека лани беа заобиколени со полиња од ориз и беа наполнети со вода, така да сидбата и на градинарските производи беше уништена. Според директорот на водостопанство Брегалница, одводнувањето на земеделските површини не спаѓа во обврските на предпријатието. Водостопанство Брегалница се бави само со наводнување, не се бави со одводнување. Значи, ако искочиме на терен, кога погледнеме целото поле, ќе видиме дека целото поле е под вода. Во документацијата што има водостопанство Брегалница има три канали за одводнување. Тоа е Бугарскиот канал, одводниот канал од Бање до Златовска река и Азмак. Значи, во документацијата што имаме тие се канали за одводнување. Советникот Трајанов не беше задоволен од таквиот одговор, со констатација дека времето истекува, а подготовката на земеделските површини повторно ќе доцни. Како земеделци сме доведени у ситуација да играме цајтнот за 20 дена да чекаме да се одводне полето, да ги приготвиме површините и ако даде Бог да ги посееме. Значи, веќе не му веруваме на директорот од Кочани. Констатација на директорот Беличев беше дека годинава навремено се започнати сите активности за чистење на земените канали, што треба да обезбеди навремен старт на подготовките за сеидба на оризот. Значи, втората половина на месец февруари, значи околу 17-20 февруари се објавени тендерите, веќе е завршена негативната аукција, значи тие се законските денови што течат веќе и очекуваме дека машините за чистење на вадите за наводнување ќе отпочнат за 10-тина ден. Исто така, значи во стопанството Брегалница имаше изготвена информација доставена до надлежните институции, до Министерството за земјоделие, до Министерството за животна средина. Таа информација се усвои, пред два дена беше на седница на влада и е одобрено, значи, дополнителни средства со кои ќе се чистат вадите кои ќе се натлачени од настаната ситуација со поплавите. Се очекува во соработка со Дирекцијата за заштита и спасување во текот на наредната недела да започне расчистувањето на јазовите и вадите што биле затрупани со земја и песок од надедените води. Во расчистувањето ќе се ангажира и самото водостопанско предпријатие. Виница доби нов генерален урбанистички план. За селата наместо детални планови ќе се носат така наречени општи акти. Зелено светло на овој предлог даде Обштинскиот совет на 25-та седница на Советот. Советничка подршка за измените во Генералниот урбанистички план на Виница, кој беше донесен на седница на Советот, а опфаќа површина од 491,45 хектари. Со измените, целта е да се исфрли дел од примарната сообраќајна мрежа, која беше предвидена со предходниот ГУП од 2008 година, а тоа се така наречените собирни улици 11 на број. Со изземањето на овие улици, а со изработка на новите детални урбанистички планови, се овозможува пристап на градежни парцели од понизок ранг, што не беше случај досега. Изминатите неколку години, Општина Виница, односно точно во градското јадро на Општина Виница, при донесување на деталните урбанистички планови имавме огромни проблеми, односно Министерството за транспорт и врски не даваше согласност, а ние не можевме да најдеме начин да обезбедиме пристап на локација од обичен пат до секоја парцела. Согласно правилникот, членот правилникот, член 65.3 од правилникот за нормативи и стандарди за урбанистичко планирање, стои дека
не е дозволен врез од собирна улица во парцела. Значи мора да се најде изнајде начин да се обезбеди обичен пат за пристап до парцелата. Сочувајќи се со овој проблем изминатите неколку години, донесовме минатата година на одлука за измена на генералниот урбанистички план токму во категоризација на улиците, односно бришење на 11 собирни улици во градот Виница. Во новите урбанистички планови што се вон градот го немаме тој проблем, така да таму остануваат овие собирни улици. 11-те улици се однесуваат, бришењето на 11-те улици се однесува токму за градското јадро. Се надевам дека со оваа измена на генералниот урбанистички план веќе нема да ги имаме овие проблеми и полесно ќе оде до донесувањето на деталните урбанистички планови во градот. Паралелно со генералниот урбанистички план, советниците дадоа подршка и за започнување постапка за донесување општи акти за 6 населени места во Виничко, за кои урбанистичката документација е веќе застарена. Има голем интерес од населението во неколку населени места во општина Виница. Донесовме одлука токму со донесување на овие општи акти да им овозможиме на луѓето до донесувањето на деталните урбанистички планови, односно за плановите за населени места, за да може да добијат одобрение за градба и да градат куќи, стопански капацитети и така натаму. Постапката трае пократко и полесно е донесувањето на општ акт. Јас мислам дека во текот на оваа година ќе ги донесеме сите општи акти. Обшти акти ќе се носат за селата Трсино, Исти Бања, Блатец, Грлани, Градец и Лески. Од селата во Виничко, само Јакимово има урбанистички план кој беше донесен 2013 година. Важноста на новиот генерален урбанистички план за Виница е до 2022 година. Одржана 14-та седница на Советот на Источно-планскиот регион. Градоначалниците ја разгледа информацијата за спроведувањето на проектот управување со речниот слив на река Брегалница и информацијата за распишување на повик за мали инфраструктурни проекти. Освен усвојувањето на извештајот од претходната седница, на дневен ред на 14-та седница на Советот за развој на Источно-планскиот регион, беше усвојувањето на годишниот извештај за работењето на Центарот, предлог одлуката за давање на позитивно мислење и усвојување на завршните сметки за 2014 година. Морам да не бидам скромна во овој случај, да ги пофалам градоначалниците од Источниот Плански регион дека секогаш предничат во однос на заедничкото спроведување на проекти и во однос на тоа што демонстрираат како всушност треба да изгледа политичката соработка помеѓу градоначалници, луѓе избрани од народот. Она што денеска би сакала да им го принесам на градоначалниците е дека во тек е изборот на проекти кои што ќе бидат финансирани во рамките на програмата за рамномерен регионален развој, како на проектите кои што ќе бидат финансирани преку Центарот за развој на Источниот Плански регион, така и проектите кои што ќе бидат финансирани за развој на подрачјето со специфични развојни потреби и за развој на селата. Станува збор за средства кои што секоја година преку Министерството за локална самоуправа и Бирото за регионален развој се издвојуваат за овие подрачја и кои што од година на година надоврзувајќи се, значи доколку едната година се изработувала техничка документација, се стремиме кон тоа да наредната година се обезбедат или во рамките на истата програма или во рамки на другите програми кои што владата на Република Македонија ги овозможува да се заокружат целосно започнатите проекти. Градоначалниците ја разгледа информацијата за спроведувањето на проектот управување со речниот слив на Брегалница, како и информацијата за распишување на повик за мали инфраструктурни проекти за општините од Источно-планскиот регион преку програмата за зачувување на природата во Македонија. Оно што е актуелно на денешната седница е усвојувањето на годишниот извештај за работењето на Центарот за 2014 година, исто така и давање на позитивно мислење за завршните сметки не само на Центарот, него истовремено и на 7 проекти кои што ги менаджираше и управуваше Центарот за развој на Планскиот регион. Интересно е да напоменам дека од проектот Програма за зачувување на природата во Македонија ќе има сега еден нов повик, ќе се делат средства по 700.000 денари на сите општини кои гравитираат по течењето на река Брегалница. Тоа ќе бидат средства, грантови фактички, неповратни средства за мали инфраструктурни проекти кои што се поврзани со природата. Учеството на општините е дефинирано на 20%, значи некаде буџет од околу 950.000 денари и многу интересно тоа што и овој пат програмата за зачување на природата овие средства ќе ги деле на неконкурентна основа. Почнуваме и со нова фаза која што
ние исто така на инфраструктурни проекти, од кои што два ќе бидат исто во источниот Плански регион, едниот во Обштина Чешиново-Блешево и другиот во Обштина Карбинци. Исто така треба да ги информираме градоначалниците и за статусот на изработката на планот за управување со сливот на река Брегалница, кој што е во завршна фаза и сега го подготвуваме последниот драфт, кој што од март, од практично април месец оваа година ќе биде ставен на јавна расправа на сите заинтересирани страни. 14-та седница на Советот на Источнопланскиот регион се одржа во новиот мултикултурен центар во Виница. 23-годишно момче од Пехчево заработи кривична пријава од полициската станица Кочани за сторено кривично дело о возможување на употреба на наркотична дрога. Полицијата од Кочани поднесе кривична пријава против 23-годишниот НЗ од Пехчево за сторено кривично дело о возможување на употреба на наркотична дрога. Во декември 2014 година, пријавениот, откако набавил наркотична дрога марихуана, им дал на две лица од Прилеп да ја користат. При извршен преглед во патничко возило Volkswagen, во кое биле пријавениот и уште три лица, кај пријавениот е пронајдена 0,37 грама марихуана, додека кај едно од другите лица е пронајдена 0,53 грама мешавина од марихуана и тутун. Хаварисани возила 20 години дремат пред зградата на Бетон. Станарите кои живеат таму се жалат на ширење неподнослива реа од неупотребливите возила, кои што представуваат тоалет на луѓето и на животните. Бараат итно отстранување и дислокација на скршените возила. Хаварисани возила со години лежат неподвижни и скапуваат неупотребливи. Никој не ја презема одговорноста за нивно дислоцирање, оти возилата немаат собственици. Одземени се на царина. Станарите од зградата на Бетон мака мачат со искршените возила. Им го одземаат просторот за приот до подрумите. Возилата им се веднаш под прозорците и од нив се шири неподнослива реа. Оти тука, мачки и кучења вршат нужда, а понекогаш и луѓето или младите, кои често се собираат навечер. Летно време, неретко тука се забележуваат змии и гуштери. Га стојат, не се на некој солуција тоа да се реше. Мислам, дека тоа е веќе као отпад на ликува, не на ликува, на улица, не на некој. Вопшто дека живеат луѓе. Смеат, не може тоа овој прашина, ни да смеат да се стресат, не до сгора. Али што паѓат некојаш да собират. Тоа е важно. Право и хигиената околу ни некакво. Мисля, за внатрешни работи, мислам, тоа е и тука в нивни круг. Треба да најде друго решение, да се дислоцират и ја возило тука, па натаму им сигурно има институции, што тоа треба да го по-лесно решат. Треба да си има плац да ги место, а не да стоа тука. Не се скапуват, ама треба да си направат плац и да се стават, тоа е само да се тргнат от тука. Станарите собраа и петиција за отстранување на хаваристаните возила пред зградата и барање поднесоа до полицијата, откаде што им одговориле дека возилата не се под нивна надлежност, туку на царината, бидејќи биле одземени од нивна страна. Проложен е рокот за пријавување на годишни даночни пријави во Управата за јавни приходи во Кочани. Пријави ќе се примаат и в понеделник. За разлика од лани, кога пријави поднеле околу 5000 лица, годинава треба да се поднесат околу 12000, поради задолжителната исплата на К15 и оданучувањето на секундарните суровини. Дека и граѓаните од Кочани го чекаат последниот ден за поднесување годишна даночна пријава, покажува редицата луѓе кои чекаат деновиве пред Управата за јавни приходи. Последната недела дневно пријави поднесуваат над 1000 граѓани. Од УЈП вела дека ланската година се поднесени околу 5000 пријави, но годинашнава бројка на пријави која што се очекува е над 12000, значи повеќе од двојна. До сега се поднесени околу 8000. На 12, 13, 11 примаме дневно по 1000 пријави. Гужвата е голема, значи нека имат врзниците стрпление, сите ќе бидат услужени, нека го зачуват само работното време. Значи до 16:30 се врши прием, после тоа не.
Зголемениот број на годишни даночни пријави се должи на задолжителната исплата на К15, кои сите се обврзници да поднесат годишна даночна пријава и од даночувањето на секундарните суровини кои до лани беа ослободени од данок, а сега веќе се оданочуваат. Од Управата за јавни приходи велат дека примањето на годишните даночни пријави требаше да биде до 13. Односно 15. март, но поради гужвите ќе се примаат и в понеделник. Годишните даночни пријави ќе се примаат и во понеделник, 16.3.2015 година, од причина што крајниот рок 15.3.2015 паѓа во недела. Граѓаните може да поднесат годишна даночна пријава и преку пошта или граѓаните кои се регистрирани на е-даноци, својата пријава може да ја поднесат и електронски. Годишна даночна пријава треба да поднесат граѓаните кои остварили приход во земја во истранство во однос на лични примања, приходи од самостојна дејност, имот и имотни права, од авторски права и права од индустријска собственост, од капитал, добивки од игри на среќа и други. Оние пак кои остваруваат приходи само од плати или пензии или приходи од земјоделска или самостојна дејност не се должни да поднесуваат пријава. Следува спортската информација. Пред нас се уште еден викенд со спортски настани за издвојување и започнувањето на преварите во Третата лига Исток. Недела 15. март на програмата е 12-тото коло во Третата фудбалска лига Исток. Со тоа почнува и пролетниот дел од сезоната. Двојките се Напредок Здрави Радово Беласица, Каменица Саса Слог 934, Плачковица 14. октомври 1946, Овчеполе Осогово, Работник Джумајлија Баби и Брегалница Гол Активерија. Сабота 14. март на програмата е 12-тото коло во првата женска фудбалска лига. Се сраќаваат Кочани Борец, Тивере и Статов Речица, Победа Куманово Драгон 2014-та. В недела играат AS United Топ Гол и Конзули Младост Иднина Саоризари. По последниот надпревар во рамки на 11-тото коло од првата женска фудбалска лига, Кочани славеше во Битола против Топ Гол со убедливи 1:18. Овој викенд се игра 15-тото коло во втората фудбалска лига. На програмата се многу интересни надпревари затоа што на секоја од екипите и се потребни бодови, затоа што се уште е неизвесен распретот во горниот дел од табелата. Сабота играат Кратово и Рудник Саса, Белија пречекува екипата на Овчеполе, Шкупје домакин на Шкендија. В недела се игра надпреварот Цико Гемиджи, слободна ова коло е екипата на Богородица. Викендов се игра и редовното коло во втората македонска кошаркарска лига. Екипата на Баскет Дино е слободна. Се среќаваат Шкупи Црндрим, Борец Баскет Тетекс Тетека, Радовиш Пелистер, Михајловски Т-Баскет и Бест Вардара Паве. Во рамки на М15 лигата, Баскет Дино се среќава со Водно Санс в недела во 12 часот во Скопје. Екипата во М18 поради одложување на преварот оваа недела, следниот викенд заедно со второлигашката екипа на Баскет Дино се среќава со Црндрим во Струга. Завршија вестите на Канал 8, ви благодариме што бевте со нас. Имајте убав викенд. Довидување.